Озлогласениот џихадистот качаник Лавдри Мухаджири и уште шестмина косовци кои се бореле во Сирија на страната на Исламска држава. Повраќањето од боиштата се кријат во неколку скопски села, објавува приштинскиот вестник Коха Диторе. Информациите дека Мухаджири, неговиот соработник Ридван Хакифит и уште петмина се вратиле на Балканот и во моментот се кријат во Македонија ги добиле од разузнавачки информации. Побаравме информација од македонското МВР. Дали имаат вакви сознанија дека опасна група борци на ИСИС се крие во близина на главниот град и што се презема, но одговор не добивме. Паралелно, српските медиуми, повикувајки се на информации на безбедносните служби, објавуваат дека Мухаджири неодамна бил забележен и на територија на Србија, со пасош со лажен идентитет како Бобан Депич. Исто така пишуваат дека неодамна се вратил од Сирија во Косово заедно со група од 120 джихадисти. Мухаджири важи за еден од најопасните балкански джихадисти, кои исто така регрутирал од Балканот нови борци за ИСИС. За неговите брутални злосторства како обезглавување на луѓе се објавуваа информации, слики и видеа. За Мухаджири, кој имали борбен надимак Абу Абдула, медиумите три пати објавуваа дека е убиен на различни локации во рокот половина година. Сега повторно се оправдаа сомнежите на многумина дека најбараниот косовски джихадист е жив, а информациите дека е мртов се припишуваат на неговата стратегија да ги сокрие трагите. Според пишувањата во биографијата на 25-годишниот косовец стои дека извесен период работел во американската база Бонстил, а потоа во 2010-та преку приватна компанија отишол да работи на кампови на НАТО во Афганистан. Повраќањето во Качаник се поврзал со исламски организации, пошто се предпоставува дека првпат отишол на буштата во Сирија во 2012-та.